веќе почнавме разговорот со доктор Зоран Шапурич, кој што сега е на позиција директор на Државен инспекторат за земјоделие. Господин Шапурич, добро утро. Добро утро, поздрав до вашите гледачи. Јас само да кажам, бидејќи јас ве замолив, ние сме на половина на самитот во Глазгов. Една недела помина, се чека уште оваа недела, заправо до петок, до сабота за вашето самитот. До 12, мислам, 13. Така, така што ќе продискутираме за тоа, но вчера вашата партија, вие сте подпредседатели во Либерално-демократската партија, излезо со став дека вие нема да влезете во новото мнозинство, што би го преал Мицкоски и така натаму. Останувате на тој став, предпоставам, бидејќи партијата вчера го соопшти. Па добро, веќе они го соопштија, ние ли дојдовме повеќе за еколошки теми. Добро, добро, ама да, да ве прашам. Да, кажа дека нема да гласаат за довербена влада и дека не преговарале. Инаку, она што го кажав околу самитот во Глазгов, тоа е продолжение КОП-26 Conference on the Parties, значи на сите оние... Тоа е 26-ти состанок на 26-ти состанок, да. Не е тоа нешто што беше, па 26-ти од 2005-та, јас присуствував тогаш како министер за животна средина на првиот состанок. Значи за, еве, 16 години веќе 26 останоци, да, продолжение на Париска агенда. Да, да. На Париска спогодба и Мадрид имаше, така, да. Така. Ајде, одлична е таа, да кажем, екскурзија што ја направивте во историјата. Од 2005 до 2022, според вас, што е променето во таа агенда, бидејќи 2005 тоа беше уште некако, како да кажам, една маргинална тема за која што ете, некој мораше и за тоа да зборува и така натаму. Денеска се чини дека не е така. Ако ништо друго, десети цилјади луѓе кршат таму по Глазгов, демонстрираат, барајќи... Па добро, 2005-та беше формален почеток, инако и предходно имало самити за климатски промени. Ова во Глазгов е еден најголем досега. Вела дека има околу 35-40 учесници, што виртуелно, што со присуство. Фактички, надоградба е на Парискиот самит и Париската спогодба за климатски промени од 2015-та, потоа во Мадрид беше. Сега има различни видувања. Прво, точно е што кажавте, дека многу се зборува, значи и тоа е нешто, дека средствата од Париз, што ја издвојува меѓународната заедница и пред се богатите земји, благо се зголемуваат, така да е предвидено некаде до 2030-та 100 милиарди долари да се издвојуваат од богатите земји, од меѓународната заедница, но и од приватниот сектор. И сега некои го сметаа до сега за некаков си успех. Се видовме дека имаше и протести од голем број од невладините организации. За успех се смета декларацијата за заштита на шумите и почвата. Значи, да резимирам... Да, таму е веќе кажано дека ќе се издвојува значителни средства само за оваа намена до 2030 околу 20 милиарди долари, да се намали намалувањето на шумите, бидејќи имаме оштетување пресе на овие прашуми, Амазон и така натаму. Видовме, кои, се поздрави тоа, да, се поздрави. Кои 30% учествуваат во апсорција на CO2. Прво, заклучоците не се задолжителни. Не се. Второ, некои делегации како се вратија во своите земји, така ги сменија ставовите. Например, со Индија тоа се случи. Индија е еден од најголемите загадувачи. Трето, по статистиките и по анализите што јас ги читам, најголемата делегација во Глазгов е делегацијата на индустријата за загадување. Значи, има една анализа која што има, направиле. Четврто, овие што демонстрираат десетици, а може би стотици илјади, не се стотици, ама Викендов имаше и стотина илјади луѓе, нели Грета Тунберг и така натаму, велат дека е тоа се уште бла-бла-бла самит, а ги слушам првите луѓе на важни земји кои што се таму присутни, велат дека е направен еден помак во вистинска насока. Сега, господин Шапурич, да вратам малку поназад, оти ова сето друго се знае и така натаму. Не е ли сепак ова хистерично најавување за крајот на светот една неточна прогноза? Дека ситуацијата се влошува, но дека тука нема брзи промени што може да се направат сега и веднаш, односто има многу, ама не на таква, на такво ниво кое што е изведливо, и дека со ова ние ќе се справуваме уште децении пред нас, а не ова и наредната година, што и да се заклучува сите на овој коп. Да, декларацијата е политички акт, се разбира, потоа се преточува во конвенции, тоа е процес долг, треба минимум тие еколошки меѓународни конвенции кои се најбројни. Ниједна област нема толку конвенции како
областа на животна средина. Преку 650 меѓународни... Што говори тоа? Тоа говори дека сепак има некоја посветеност и загриженост. Се разбира, имплементацијата не е многу лесна. И веројатно ова Париската спогодба беше значи официализирана како акт и ќе се продолжи ова што зборуваме за декларацијата за шуми и заштита на каде што над 100 земји ја подржа. Е, се разбира, вие спомнавте малку дека напорите за намалување на емисија од производство на јаглен, дека само 40-тина земји ја подржа, таму и САД, и овие не и се разбира Индија, Кина, него подржа тоа. Во Европска унија голем отпор дава Полска, бидејќи таа голем дел од својата електрична енергија ја обезбедува преку јаглен. И за намалување сега прв пат се посвети малце посериозно на метанот, каде што исто така за 30% да се намалат емисиите од метанот за нареден период од 10 години, каде што исто така само 40 земји ја поддржа таа декларација, што значи тешко ќе иде тоа имплементација во меѓународни конвенции. Зборот ми е, господин Шапурич, неолибералниот капитализам кој бара постојан економски развој. Значи, овдека, ако малку се закашла економијата, настанува светска паника, ако не се забележи раст и идната година, и поидната година, и поидната година, и така натаму. А од друга страна, тој раст се темели на експлозивниот развој на земји кои што го пропуштија првиот капиталистички бран на развој, ова што се случуваше во индустриализацијата на пред се западните земји и така натаму, а сега која доаѓа постиндустриализацијата и кога е нивно време нешто од тој раздвор да почувствуваат, сега одеднаш овие што се веќе развиви викаат не, чекајте сега, немојте да загадувате, па видите како тоа е така, да. Убаво, непријатно и така натаму. Меѓутоа тие издвојуваат и ветуваат, но издвојуваат голема помош по богатите земји за по неразвиени земји. Пример, амазонската прашума. Тука се предвидуваат во оваа декларација значени средства за да се најде алтернатива. Бидејќи тие неразвиени земји кои што се имаат прашуми, тие се едноставно принудени. Заради тој економски раст да ја намалуваат површината ради зголемување на популацијата, да обезбедат површини за земјоделски култури и фактички ги намалуваат овие прашуми. Така да, им се дава, а во иднина ќе им се дава уште поголема помош. Колку ќе биде таа доволна, како ќе се рефлектира, гледаме дека има загрижувачки ефекти со зголемувањето на температурата, топењето на глечери, така да, што предвидува за 20-30 години низа области да бидат поплавени, од една страна суши, од друга страна поплави. Ајде малце од бразилските прашуми да се преселиме на македонските шуми. Добро. Што ова се значи за Македонија? Колку е оваа агенда реална за нас? И... Па ние имаме, презентираат министерот Нухиу и другите представници таму, агенда да ги намалиме стакленичките гасови. Ние сме беззначајни во не. Мислам, ништо не е беззначајно. Се е значајно и сите имаме врски, без разлика на овие проблеми, да кажам, условно со Европска унија. Ние имаме обврски и како земја кандидат, но и како подписник на овие конвенции. Значи, ние исто така имаме обврска, и ако се развира таа помош, да ја намалиме емисијата на стакленичките гасови, пред се во поглед на поголема производство на обновливите извори на енергија, обезбедувањето на енергија од обновливите извори и намалување на емисиите кои се главно кај нас од дрвата и од јагленот. Па да знам, сега спомнавте и дека сега видовме дека ова состојба на вистина да речеме и води условно кажано во прилог на тие што се противат на овие активности, бидејќи сепак мора да се обезбеди. Утринава чита вест дека се зголемува побројувачката на дрва во Македонија, бидејќи доаѓа зима, гледам дека ќе има енергетска криза. Во Македонија, во нашата држава се повеќе повторно се користат дрвата, посебно онаму каде што нема парно грејење или други алтернативни. Веројатно луѓето очекуваат дека ќе се зголеми драстично струјата на електрична енергија и повторно се користат дрва, но исто така прашање и на квалитетот на дрвата, бидејќи
не е исто од уставно кажано влажни дрва и така натаму или некои други дрва, што секако влијае во периодот на грејната сезона и се разбира и јагленот кој што имавме и ние во стратешки документи да го намалиме и во домакинствата и воопшто се разбира додека не се најдат сите овие можни алтернативи, додека не се реализират по масовно обезбедување на услови за обновлива енергија, гледаме дека пак се зголемува, спомнате, барањето од многу земји за, па дури во регионот, за повторно реактивирање или изградба на нуклеарни централи, бидејќи да, таа енергија е сепак се уште најефтина, а сончевата и ветровата, иако поевтинува се разбира и технологија и производство, се уште е на ниско ниво. Но и днината е тука, што тоа што морам да кажам, дека многу експерти од оваа област, дека и нивото на област, ние сме далеко тоа, да, не сме да биде превисоко, не можете да зависите ви од ветер 70% струја или така е, 50%, иако имаме сончеви... Балансот е, суштината го балансот. Балансот е, али далеко сме ние од балансот, се разбира. Сега имаше иницијатива за палети, производство кое што сепак е од дрво и кое што да сепак е така наречена енергетска сиромаштија. Таа намалува емисија на PM 10 честичките, но не толку доволно да го реши сето тоа, бидејќи еколошките проблеми се навистина големи. И добро е што кај нас барем се зборува. Еве, сите политички партии зборува. Па добро, зборува. Што е право, се направи конкретна интервенција во Скопје во изминатите години со продажба и со субвенции за овие модерни клими. Па да, тоа е и треба во цела држава да продолжи тој процес додека не дојде таа гасификација. Тоа не оди така брзо. Се разбира, загадувањето на воздухот не е само од грејење, тоа е еден период 3-4 месеци. Имаме многу проблеми ако зборуваме веќе во Скопје. Дел од нив и не може да се надмина. Тоа масовна урбанизација, масовна градба, едноставно спречува проток, оневозможува циркулација. Премногу население имаме, сите анализи покажуваат дека Скопската котлина може да издржи 400.000 жители, се разбира и доаѓаат секојдневно тука, а многу повеќе, така да имаме overpopulation, што се вика, па потоа имаме... Самиот овој недостаток на инфраструктура го закрчува сообраќајот, немаме паркинзи во овие неколку урбани наслови, додека бараат луѓето паркинг, односно немаат, исто така вршат загадување. Се промени локална власт, да, главно, така што се со нов ентузијазм предпоставувам дека новите градоначалници ќе се зафатат со решавање. Да, на а јас, еве, моја лична, стручно, мислење, не политичко, да се зафатат, се разбира, секој градоначалник, секоја власт сака брзо решение, но да се зафатат и со долгорочно решавање на еколошките проблеми. Што нема да бидат во еден мандат, што ќе бидат и за 2-3 мандата, тоа е тешко кај нас, но би требало така да се делува. Што... Ние имаме две иницијативи за подземни сообраќајници под Кале, до Саем, така натаму уште време кој беше Трајановски, потом... Шидегов почна, има проекти, но не се реализира. Така да, ако зборуваме за загадување, треба да имаме, се разбира, велосипедски, но и безбедни патеки, али не може секогаш и секој да се користат велосипеди, се разбира, во зима и така натаму. Вие со што одите на работа, господин Шапорич? Со службено автомобил, предпоставам, или? Некогаш пешки, некогаш автомобил, велосипед во последно време многу редко користам, али многу пешач. Право да ви кажам, јас како се изместив со живењето малку подалеку од центарот, инаку бев на велосипед нон-стоп. Да, дури јас во сега ноември, во последно, така, али па дури многу пешачам. Сега веќе немам таа можност. Пешачам. Благодарам Шапорич за ова гостување. Че си ја збориме ни оваа тема и во децениви и овие што ќе да наследат нас, ќе разговарат за овие теми. Се по-актуелна. Така, на некој нов КОП 37, например. Да. Благодарам уште еднаш, ова беше Зора Шапорич, кој е во моментов директор на дирекцијата за на инспекторатот, се извинувам за земјоделие, но е еден од оние луѓе кои што ја следи зелената агенда со децении, би рекол, па и предава за на неколку универзитети за на тие теми.